Значи, работната група воопшто не предлага да се затвори сегашниот музеј на македонска борба за државна самостојност, музеј на ВМРО и музеј на жртвите на комунизмо, туку едноставно предлага преименување со скратување на сегашното име на музејот. Втората работа која работната група ја предлага до Министерството за култура е во иднина да направи стручна екипа која ќе изработи нова историска поставка во музејот, во која историска поставка, според наше мислење, би требало доминантно место да земаат оригинални документи и оригинални предмети, а помалку да бидат застапени восочните фигури и така наречените уметнички слики. Идејата на комисијата е да во иднина тој музеј да се преуреди, ако е можно, тоа ќе зависи секако од таа стручна екипа, во музеј кој повеќе ќе обрати внимание на сегашноста и на иднината, во смисла на тоа да поттикнува соработка и заеднички соживот, да не прави поделби во македонското општество. Се надеваме дека Министерството во иднина ќе ги прифати овие препораки и дека ќе се изработи една нова музејска поставка во просторот на сегашниот музеј. Имате ли вие, не знам, колку восочни фигури треба да се отстранат или слики? Не, тоа е работа, како што кажав, на самата комисија што ќе ја формира Министерство, што ја препорачуваме. Тоа навистина треба детална анализа, тоа треба, како што кажа колешката, стручњаци од повеќе области, не само историчари таму, или најмалци историчари, повеќе овие луѓе што имат искуство со музеологија и со музејски постав, изработка на музејски поставки. Ама тоа е нешто што ќе се случува во иднина. А за кој, не знам, точно имате некои поставки што имате за белешки конкретни? Значи, што е пренагласено? Значи, генерално е проблемо што во музејот има доминантно место, има восочните фигури и платната, не оригиналните она. Воопшто не навлегувавме во анализа во кој дело е тоа повеќе, во кој е до генералност. Значи, целата музејска поставка концепцијски е правена театарски, ајде да речам. Каде што не добивате впечаток дека се музеј како на театарска сцена да се наоѓате. Затоа што оригиналните предмети се губат или во просторот се на многу мал дел сместени. Зошто е партиски музеј? Зошто само тоа е го? Значи, како што кажав, од 13 оддели во самиот музеј, 8 се чисто направени оддели во кои е сместена историјата на Македонската револуционерна организација, внатрешната Македонска револуционерна организација, втарната Македонско-одриска револуционерна организација, внатрешната Македонско-одриска револуционерна организација и внатрешната Македонска револуционерна организација. Значи, направен еден континуитет од 1893-та, ајде до 1991 година, во кој во, значи, од купно 13 поглавја, во 8 се чисто, таа историја, а во другите пет дури има елементи каде што повторно на индиректен начин се зборува за дејците на ВМРО низ историјата.